Ова се на опасните грчки плажи велат дека треба да бидете посебно внимателни. За убавата плажа на Халкидики во Посиди, каде што исчезнаа тројца македонски туристи, не е тајна дека е плажа на која има големи струи. Тука исчезнаа тројца македонски туристи, двајца од нив се спасени, а по третиот спасувачки служби се уште трагаат. Тројцата скокнале во водата додека славеле роден ден на самата плажа, на место кое е привлечено за туристите поради неговиот рајски изглед, но место што мештаните го избегнуваат поради тоа што крие голема опасност. На ова место секоја година исчезнува и знакот што ги предупредува капачите за струите. Експертите велат дека треба да се биде многу внимателен за оне што сака да плива во овие води. Предупредување има објавено и на Facebook, страницата Грчки кутак. Грците на социјалните мрежи пишуваат за тоа колку е важно да се постават предупредувачки знаци на повеќе јазици, бидејќи мештаните знаат дека постои опасност од струи во оваа област, но не и самите туристи. Покрај на Посиди на Халкидики, силни морски струи и големи бранови може да се очекуваат и на останатите пета плажи во Грција. На рајската плажа на Тасос, во Сарти на Ситонија, на плажата Порто Кацики, на Левкада и на Миртос, на Кефалонија. Внимавајте и на плажата Милош на Левкада. Постара жителка на Касандра раскажува дека Посиди или Амоглоса, песочен јазик во превод, е точката што го поврзува Солунскиот залив со Егејското море. Таа вели дека обликот на оваа плажа се менува поради климата и осеката. Кога дува северен ветер, врвот или митинос, како што го нарекуваат грците, се свртува кон Солунскиот залив, а кога дува јужен ветер, се врти кон спротивната страна, кон местото Посиди. Во околината има силни струи при сите временски услови. Постарите секогаш ни велеа дека никогаш не треба да пливаме на самиот врв на плажата Посиди, бидејќи струите влечат како правосмукалка. Во последните години се случува токму спротивното. Многу туристи се капаат без да обрнат внимание на струите. Секоја година некој настрадува токму тука, раскажува таа. Ртот Посиди се наоѓа веднаш до Посиди Касандра, 7 км од скала Фурка и 9 км од Мола Калива. Плажата се наоѓа на крајниот западен рт Касандра. Поради плимата и осеката, формата на оваа плажа се менува и никогаш не е иста. Некогаш крајниот десен дел тоне во морето и не се гледа, а понекогаш излегува на површината, но во поинаква форма од порано, пишуваат грчките медиуми. На грчките портали пишуваат дека Иван држал топка во рацете, која пред 10 дена ја изгубиле две деца и дека таа му помогнала да остане на површината на отворено море повеќе од 18 часа. Тој бил пронаден и спасен од товарен брод, кој пловел под знамето на Гибралтар. Неговата здравствена состојба е добра. Предходно беше спасен и неговиот пријател, а по третиот, за жал, се уште се трага.